Семејството Крстевски од Свети Николе е покосено од болка по смртта на нивниот 9-годишен син пред 7 дена на Клиниката за детски болести во Скопје. Тие сѐ уште не веруваат дека детето го изгубиле толку едноставно, бидејќи детето не се соочувало со сериозни здравствени проблеми. Оттука тие демантираат дека тоа во Клиничката болница Штип било донесено полумртво, како што стои во извештајот. Се тие шпекулации, никој не не прашува нас, само си надава таа работа. Ја мислам дека на дете од 9 години не треба таква шпекулација. Според Ивица, вистината е следнава. Не е точно дека детето е боледувало и е било лечено у Штип претходно од таа болест. Детето мое не е било болно кога е однесено у Светиниколската болница, кај матичниот. Значи, он не имал ништо. Не, он се само исповртил сабалето и однесен до матичната. Значи, он не е боледувал претходно, не е бил болен претходно, не е бил ништо. Имам очевидци, сведоци што се га носиле. Каде е пропустот и што доведе до трагичниот крај? Пропустот у докторите. Од почеток, од матично. Детето не е било болно, детето не е било ништо, откако му ја става таа инфузија тука у Свети Николе, кај матичниот, му се влоши состојбата. И нашата матична го прати детето без брза помош у таква состојба за Штип, со своја кола, со такси, на свој ризик. Дали нешто семејството Крстевски ќе превземе? Ја би сакал да преземам за да не страдат и други деца и други родители. Али јас знам дека тоа што и да преземам ништо нема да ми донесе. Само ќе ми однесе. Затоа треба да се запита власта, државата и Фондот за здравство. Ние сме сиромаси. Ја немам пари да истерам тоа на крај. А и да истерам, треба детето па да си го откопам, па да си правам додатни средства. Ние со крајни сили го испратимо до таму. Немам сила више да го потресувам. Која е пораката што засекогаш ужаленото семејство со овој демант сака да ја испрати? Шпекулации има секакви, и од Скопска болница, и Штипска болница, и од матичен, и ја преска беше пак и матично. Не ојде со цел да се карам и да тражам утеха од него. Имам и друго дете што ми е исто недобро, од температура што се разболе по братчето негово, што си го бара дека му ли шо му е. Да му даде некој сирупче за смирување. Немам сила више да се бору со медиуми, со власти, со сите тие работи. Едино Бог е прав, он ќе исправи сето тоа што се збори. Само не сакам да има тие лажни информации дека е бил болен, дека е бил лечен, дека е бил било и што друго. Здрав, прав, па ето си појде здрав на матичен, веќе ќе го донесе.